Шпанската министерка за труд Јоланда Дијас предложи шема за справување со социјалната нееднаквост. Таа шема подразбира на секој млад човек во земјата да му се дадат 20.000 евра, кои кога ќе наполнат 18 години ќе можат да ги потрошат за учење, обука или отворање бизнис. Според платформата на министерката која ја објави стратегијата пред вонредните општи избори во Шпанија, кои ќе се одржат на 23 јули, иницијативата би чинела 10 милијарди евра, кои би се собрале со оданочување на богатите. Како што е наведено, целта е да се гарантираат еднакви можности за сите, без разлика на семејното потекло или заработката. Плаќањата кои би ги започнале кога младите ќе наполнат 18 години би траеле до 23 години и би биле придружувани со административна поддршка за да им се помогне на луѓето да учат, да се обучуваат или да започнат сопствен бизнис, објави Гардијан.